Нина Балабан е првата засега потврдена олимпика која ќе представува Македонија на Олимписките игри во Рио 2016 година. Инаку станува збор за 20-годишната млада охриѓанка која досега 6 години поред е државен првак на Република Македонија. Во ова јавување разговараме со Нина Балабан. Добар ден, Нина. Кажи ни какво е чувството да се биде олимпиец? Добар ден и на вас. Имате една интересна приказна позади ова прашање, овај одговор. Пред да ми се јаве дека уствари сум потврдена на Олимпика, јас сонував дека нема да одам на Олимпијада. Тоа е многу интересно затоа што се најдов во позиција и дека не одам на Олимпијада и дека одам, да. Така да сум многу благодарна до најпрво Олимпискиот комитет, значи Македонскиот Олимпискиот комитет, кој што ми овозможи да учествувам на оваа Олимпијада и да докажам уствари колку вредам и што можам да направам, а исто така и до нашата Македонска стрелачка спортска федерација која што и ме пријави. Кои се твоите очекувања од Рио? Па искрено да ви кажам, јас секогаш сум го давала максимумот од себе, така да можам да ви гарантирам на сите дека повторно тоа ќе се случи. Е сега каков ќе биде пласманот, се надевам дека што е можно повисок, може би и највисок. Кој е твојот досегашен рекорд и кога е направен? Исто интересно прашање. Новиот државен рекорд и мој личен рекорд го остварив пред нецели 5 дена на светскиот куп во Минхен, кој што изнесува 411 кругови, 4. Доволно за финале, но сепак фали уште некој круг, така да со моите официјални припреми и подготовки кои што следат од 1 јуни све до нели 2 август до самата Олимпијада, се надевам и верувам дека ќе се поправи резултатот и дека ќе биде максимално висок. Нина, јас ти посакувам многу успеси.